Народ и државјани на Република Македонија. И тоа треба да се шири, значи да се воспостават, да се прогласи целата територија на Република Македонија како суверена, слободна територија. И тоа е четвртата точка од нашиот апел и повик за отпочнување, нели, истапување во овој широк Македонски народно-ослободителен фронт. Значи, четвртата точка е целата територија на Република Македонија ја прогласуваме за слободна, суверена територија на македонскиот народ и сите лојални државјани и малцинства кои живеат во неа и надвор од неа, во земјите и државите каде што живеат Македонци по род и државјанство. Овој апел го прочитавме пред неколку дена и е препраќан, односно